12 позитивни лица на коронавирусот. Ваков е ковид билансот за изминатите 24 часа во Гевгелија. Сите новозаболени се полицајци од странските земји кои што учествуваат во мешаните патроли за спречување илегални премини на македонско-грчката граница. Да не ги плашиме граѓаните, се работи за еден кластер кој е од граничната полиција на една од странските земји, значи не ме да кажуваме кој е. Беше направен скрининг, бидејќи тој контингент треба да се замене во матичната земја. Беа тестирани 40 полицајци, од кои излегува 12 позитивни. Меѓутоа, бидејќи тие се на служба во Гевгелија, тестирани се во подручна единица Гевгелија, ќе бидат објавени денес како во Гевгелија. Меѓутоа, во заграда ќе биде ставено дека се припадници нели, на граничната полиција на друга држава. Зголемен е и бројот на позитивни случаи на COVID-19 во градот. Според Олумчев, причина е недисциплината на граѓаните, но и годишните одмори кои се минувале во соседните земји. Сепак, поголем процент заболени се очекуваат од почетокот на октомври. Видиме од први или од петти кој ќе почнат училиштата, ќе почнат тие масовни нели, и близки контакти, ќе почне и сезоната на сезонски грип, така да ќе почнат да се измешуваат симптомите. И очекуваме и тогаш да почне да расте бројката, затоа што и ќе бидат во затворени простори. Во моментов во Гевгелија има 20 активни случаи на COVID-19.